Солза за крај. И ми велиш ова, ова е крај. Не верувам дека ова. Ако некој заслужува награда за успешно криење на својот љубовен живот подалеку од очите на јавноста, тоа дефинитивно е познатиот Александар Тарабунов. Да, да, добро слушате. Овој македонски пејач на сцената е присутен сигурно 10 години. Меѓутоа, барем досега ниту се дознало, а ниту пак е виден со некоја девојка како разменува нежности. Да не не сватите погрешно, Тара и тоа како е љубител на женскиот род, но по сѐ изгледа не сака многу да открива со кого заспива и со кого се буди во неговиот кревет. Но тимот на Ексклузив реши да замеша прсти и да навлезе малку повеќе во приватниот живот на Тарабунов, а за тоа ни помогна кој друг ако не неговите најблиски пријатели. Солза за крај. И ми велиш ова, ова е крај. Не верувам дека ова, ова е крај. Имено популарниот Тара веќе некое време е во тајна љубовна врска со неговата помлада и атрактивна колешка Барбара Поповиќ. Таа е релативно нова на македонската естрада. Двајцата се запознале на последното издание на Макфест, каде настапуваа. Поточно, првите искри се случиле токму на фестивалот во Штип, но официјално нивната врска ја започнале неколку недели потоа. Да, вистина е дека двајцата се заедно веќе некое време. Тара буквално одлепи по Барбара. Постојано се заедно, меѓутоа двајцата не сакаат да се знае за тоа дека се во љубовна врска. Ни изјави близок пријател на пејачот, кој од разбирливи причини сакаше да остане анонимен. Овие информации всушност ги потврдија и Тара и Барбара со нивната дуетска песна, односно преработката на „Би те одбрал само тебе“, номера со која познатиот пејач настапи на Макфест. Двајцата одлично се снаоѓаат во новото видео, а ако добро ги анализирате Тара и Барбара, и тоа како се забележува дека помеѓу нив двајца има повеќе од пријателство. Ние искрено се надеваме дека со овој прилог ќе им олесниме на двајцата и во иднина ќе немаат причина да се кријат. А и зошто би го правеле тоа, кога Тара и Барбара се згодни, млади, убави и популарни?